Македонската економија е стабилна и покрај сите предизвици на политичката криза, оценуваат Меѓународниот монетарен фонд и Светска банка на пролетните средби во Вашингтон, на кои учествува и македонската делегација предводена од министерот за финансии Кирил Миноски. Исто така е посочено дека македонската економија годинава ќе оствари раст од околу 3%. На средбите што македонската делегација ги имала со високи представници на ММФ, било оценето дека инфраструктурните проекти се позитивни за развој на македонската економија. Коридорот 10 ќе биде комплетиран во јуни годинава, најавил министерот за финансии Миноски, а се разговара со Европската банка за обнова и развој и за финансирање на делниците од коридорот 8, односно автопатската делница од Кичево до Гостивар, како и за железничкото поврзување од Крива Паланка со граничниот премин Деве Баир. Најголем дел од проектите во Македонија кои ги поддржуваат Светска банка и Европската банка за обнова и развој во вредност од 1,5 милијарди евра се во делот на инфраструктурата. На средбите се разговарало и за проектите што се имплементираат во Развојната банка на Советот на Европа во делот на здравството и образованието, како што се проектите за изградба на клиничкиот центар во Скопје и клиничката болница во Штип.